Богатите нема да ја почувствуваат кризата, а сиромашните ке го платат цехот во име на сите. Голем број граѓани во овој период кога се бориме со пандемијата, остануваат без своите работни места. За власта тоа било очекувано. Дали е нормално да очекуваме дека ќе има и одредени затворања на работни места? Да. Дали преземаме се за да тој ефект биде минимизиран, за да што помалку луѓе бидат одјавени и за да што повеќе луѓе го задржат своето работно место? Апсолутно да. И тоа се прави на системски начин со сетови на мерки, се со цел да биде побрза онаа фаза на оправување штом ќе дојде момент за тоа. Најголем дел од граѓаните соочени со беспарица, решија да ги одложат кредитите и покрај тоа што високите суми од насобрани камати ќе треба да ги плаќаат од септември. На овој начин банките профитираат, нудејќи решенија каде страдаат најсиромашните, децидни се упатените. Мораше да се забрани пресметување на камати за време на грејс периодот и штом банките не покажат доблест тоа да го направат на своја рака, мислам дека владата мораше да пропише такво нешто со уредба, односно само да ја модифицира малку таа уредба што ја донесе, да вклучи дека нема да смее да се пресметуваат камати. Според соопштението на Банкарската асоцијација, 70% од граѓаните кои не можеа да си дозволат да плаќаат рати за кредит за време на пандемија, се согласија на така наречената помош од банките да плаќаат од септември. Со оваа мерка банките ќе профитираат и тоа до вртоглава сума на пари. Една груба пресметка на база на тоа дека вкупно има околу 5,5 милијарди кредити во државава, што банките ги дале на фирми и на домаќинства, се добива дека всушност, ако ги помножиме, 5,5 милијарди по 5% по 6 месеци, се добива дека тој износ е околу 137,5 милиони евра. И ако предпоставиме сега дека две третини од тие, односно две третини од граѓаните и фирмите го продолжиле тој период, се добива дека практично банките ги остварили дополнителен приход од од околу 100 милиони евра. Иако за сега последиците од кризата со коронавирусот ги почувствуваа само граѓаните, вистинскиот удар за економијата во земјава се очекува дури на есен.